Вие ги плаќате. Влатко Ѓорчев, што живее угоден, лагоден живот, го плаќате вие. И Солза Грчева, национален координатор за образование, а имаш министер за образование. Па правиш ем дуализам, ем никој ништо не работи, а пари си зимаат. Зашто? Зашто го слушале Мицко. Или оној Павле Трајанов, исто национален координатор за ништо. Меѓутоа му течат финансии. Он од 98-ма, како влезе кај Љупчо, министер за полиција, никогаш не престанал да биде функционер. Плюс фирми што имаат државни јавни претпријатија под контрола, за да си прават партиски инфраструктури. Е, извинете, сега имаше доста коментари во меѓувреме, и би сакал да прочитам некој од нив, да видам што има. Да, Стефан има прашање до Спасо, како знаеш дека имаат бугарски пасоши, нели си во Америка повеќе од 10 години. Спасо, те цимна малку. Фреди Фредов, добро вечер на всички, добро вечер и на тебе. Фреди, кога ќе станеш мембер? Гледам дека си мембер на Инфомакс. Малку е течечно. Марика вика, се сеќам кога одеше Филип да ги моли пред порти тогашните пратеници да не се смени името. Точно, Марика. Значи, бев кај Крсто, у Вевчани. Сакате да ви ја раскажам за Крсто состојбата? Тоа беше многу драматично. Многу драматично. Полиција имаше со автоматски пушки во куќата, наоружана. Сакате ли тоа да ви го раскажам? Ќе се вратам на Крсто. Коридор вика, госпоѓа Грчева многу силна во антибугарска реторика, но еден од нејзините синови живее среќно у Софија, е член на Советот на Софија. Да, тоа е многу, многу нечесно, Коридор, кон македонците и кон бугарите. Нечесно кон двете држави. Нечесно кон вистинските патриоти. Нечесно кон јавноста. Ја напаѓа државата во која што во главниот град нејзиниот син е советник. Еве, Коридор, те молам, кажи ми, може ли да биде во град Софија советник некој што не е бугарски државјанин? А он е национален координатор во Македонија и ја напаѓа Бугарија. Те молам, одговори ми, дали може во Софија, во градскиот совет, Совет на Софија, да биде советник некој што не е државјанин на Бугарија? Еве, ќе почекам. Па ќе се вратиме на Крсто. Само треба да ми кажете дали сакате, дали ви е потребно да ви го раскажам случајот со Крсто и со другите пратеници. Бев и кај Бети, и кај Александрова, и во Охрид кај двајцата пратеници. Така е, Софи, и ти беше кај Василевски, и кај оној другиот, постариот пратеник. Е, Росен вика не може. Нека ми каже Коридор. Го ценам исто неговото мислење. Значи, трет пат ќе прашам. Дали може во Совет на град Софија да членува главниот град на Бугарија? Дали може да членува и да биде советник некој што не е бугарски државјанин? Е, тој бугарскиот државјанин е син на Солза Грчева, која што е една од перјаниците на конфронтацијата со Бугарија. А е национален координатор за образование на Мицко. Па кажете ми вие мене, луѓе, кој кого заебава овдека? Нели ја гледате манипулацијата?